Стара битолска архитектура цртежи е насловот на изложбата отворена денес во рамки на Битфест 2017 како најава на Републичкиот фестивал на народни песни и ора Илинденски денови од еминентниот академски уметник Панде Петровски. Јас работам од подамна на оваа тематика. Еве, да кажам дека и на првата моја изложба, 1959 година, имав цртежи со мотиви од Битола. За жал, од таа изложба успеав да зачувам само два, работени 56 година. Едниот е со туш и ја претставува џамијата во Маџармале на цар Самуил, а другата е фурната на Марица, на Илинденска, кај Бериското училиште. Инаку, покрај изложбата Хераклејски импресии, која што во 2010 година ја отворив во Битола, потоа и во куќата на Робевци во Охрид и потоа и во Скопје. Ова ми е уште едно, да речеме, завештание, едно одолжување кон мојот град. Неисцрпен мотив е старата архитектура од родната Битола за Петровски, кој вели сѐ уште би цртал зашто сѐ уште има потенцијал. Изложените цртежи ги работел интензивно последниве 7 години, иако две од изложените се од далечните 70-ти години. Оваа поставка е поддржана од страна на Министерството за култура на Република Македонија.